Центарот за социјални работи Тетово најавува засилени контроли на улиците со цел пронаоѓање и изгрижување на децата питачи кои се злоупотребени од своите родители. За таа цел Министерството за труд и социјална политика оформи тимови во сите подрачни единици. Тимовите ќе ги зачестат работите на терен и како што велат ќе ги упатуваат децата на правилниот начин на живот, а родителите ќе се соочат со строги казни пропишани со законот. Излегуваме на терен два пати неделно. Целта на нашето излегување е да ги собереме децата питачи и да им овозможиме подобар живот. Нашата цел е значи да им обезбедиме подобри услови на живење, да ги вклучиме во процес на образование, да им помогнеме да стекнат хигиенски и работни навики, што секако ги немаат, затоа што нивниот начин на живење бил таков. Од мали се, дали уште во преградките на мајката, па се на улица, дали покасно кога ќе пораснат, боси, голи, на минус 10 степени, на плюс 40 степени, тие се на улица. Тие се најмалку виновни што се наоѓаат на улица и затоа Министерството за труд и социјала направи чекор понапред да ги заштитиме и да им обезбедиме до подобар живот и да им го покажеме правиот пат на успехот. Што значи, ги информираме сите граѓани од Тетово дека нашето излегување на улица не е да ги малтретираме децата, туку да им помогнеме, да им го покажеме правиот начин на живење. Имаме обврски да покренеме кривична постапка према родителите кои ги злоупотребуваат децата. Ние се обидувавме преку теренска работа во регионите кај што има деца питачи, да ги информираме родителите, да им кажеме каков е законот, да им кажеме со кои последици ќе се соочат доколку не постапат по нашите барања. Меѓутоа, се до сега, многу малку успеавме некои семејства да се ги повратат децата назад од улицата и затоа моравме сега да превземеме почести активности. Од Центарот за социјални работи апелираат и до граѓаните да им помогнат во вршењето на овие активности, доколку забележат злоупотребено дете, истото да го пријават кај нив, но и да поделат совет наместо пари. И уште еднаш повторувам на граѓаните да не се спротивствуваат кога се ја вршиме работата, затоа што ние сакаме да им помогнеме на децата. Кога ќе ги земеме од терен, од улица, наша обврска е да им ги однесеме на лекар, значи да им ја провериме здравствената состојба. Доколку има потреба од подетелни испитувања, тоа го правиме. Тоа е се на сметка на терет на Министерството за труд и социјална политика. Потоа ги им биследуваме документите, затоа што дел од нив не се ни запишани во книгите на родени, извод на родени немаат, или не се запишани нивните татковци. Значи им ја комплетираме потребната документација, работиме на психосоцијалната поддршка, работаме, како што реков, во случај за вклучување во образовниот процес. Значи, ние не им наштетуваме на децата питачи што ги собираме од улица, току сакаме да им помогнеме. Ги молам граѓаните, значи, апелирам да помогнат во оваа активност, да не ја спречуваат. Наместо да им даваат пари на децата кои питачат, да им дадат некој добар совет како да продолжат да живеат. Ако тоа не го знаат, нека ги упатат во Центар за социјална работа, затоа што децата не сакаат да питачат, тие се приморани, тие се злоупотребени. И граѓаните слободно можат да пријават на број бесплатен 15505. Тоа е број на кој можат да пријават на кое место се наоѓа дете кој е злоупотребувано и кој е терано да питачи. Голем дел од децата кои се среќаваат на улиците воопшто не се пријавени дека постојат. Од Центарот за социјални грижи потенцираат дека нивна единствена цел е да ги згрижат децата питачи и да им обезбедат подобри услови за живот. Згрижените деца засега единствено се сместуваат во шелтер центарот во Скопје.